Меѓународниот детски фестивал Гроздоберче на 16 и 17 ноември оваа година премиерно во Кавадарци ќе биде одржано во Домот на културата Иван Мазов Климе. Ова е веќе јавно објавено и само ги потсетуваме сите учесници на овој фестивал и нивните семејства и блиски дека започнува најголемата забава за деца во Кавадарци. Годинава учествуваат над 120 учесници, ни беше речено во разговорот што го имавме деновиве со организаторите на овој познат фестивал. Ќе бидат изведени 22 песни од 22 изведувачи. Уметничкиот директор Зоран Станоев Дејзи со соработниците овие денови ги привршуваат сите организациони работи поврзани со новото 22-ро издание на Меѓународниот детски фестивал Гроздоберче 2018. Годинава, како што рековме, ќе бидат исполнети повеќе од просечниот број, скоро 22 песнички, кои ќе донесат нова музичка ведрина збогатена со нови изведби и аранжмани. Сите песнички ќе ги прати хор на Основното училиште Тоде Гаджитефов и одличната кореографија на наставничката Розалија, потоа балетски изведувачи и други учесници. Генералната проба е закажана за 16 ноември, петок напладне, а вечерта во 19 часот е првата премиера. Втората премиера, поради голем интерес, ќе се одржи наредниот ден во сабота во 19 часот на 17 ноември во големата сала на Домот на културата Иван Мазов Климе. Продукцијата, она најважната, музичката, е на Компакт продукција Кавадарци и на Пепи Ангелов. Инаку, преку порталот iDividi на Телеком Македонија, само детските фестивали Гроздоберче и Златно Славече доживуваат вистинска медиумска промоција ширум светот. Така ќе биде и оваа година. Телеком и годинава заедно со останатите пријатели е спонзор на овој фестивал. Се разбира, овде се и постојаните покровители, градоначалникот и Советот на општина Кавадарци, и другите пријатели на овој веќе етаблиран и многу популарен детски фестивал. Годинава покрај домашните ќе има изведувачи од други земји. Две композиции ќе бидат од Србија, од исполнители на фестивалот Деца певају хитови, една песничка е од Рожаец, Црна Гора, од фестивалот Златна пахулја, и две песнички се од Народна Република Бугарија, од која едната песничка децата ќе исполнат на македонски јазик, а другата на бугарски јазик. Идејата годинава да се направи Европски детски фестивал не се оствари, но вгодина истата ќе ја реализираме. Планот е да се направи фестивал со учество на веќе постојните четири земји и претставници од Франција, Литванија, Унгарија, Романија, Косово, Албанија и други земји. 23-тото издание на Гроздоберче ќе настојуваме да биде во вистинска смисла интернационално европско, вели Станоев во изјавата за rtk.mk, која и годинава е медиумски покровител на детскиот фестивал Гроздоберче 2018. Меѓу посетителите во Кавадарци на генералната проба дознаваме ќе бидат ученици од училиштето Свети Наум Охридски од Скопје, како и ученици од паралелката за деца со посебни потреби на Основното училиште Страшо Бинџур. Му посакуваме успех на ова популарно детско фестивалче.